Децата во српските градинки од јануари наредната година ќе растат без пари. Трошоците за престој, конкретно во Нови Сад, целосно ги покрива обштината и тоа дури 16.500 дечиња од предучилишна возраст. Нови Сад е спремен да од 1. јануари 2020. уведе потпуно бесплатно обданишта у на он садо, значи говорим одржаним обед, бесплатно за свакокдјак, свакокдете уградски, уградским обедиништето ќе овој апсолутивно ве за вас, ќе тоа не се негде објавио, че овие саде за сводецу кои се уписани во нашо пречко искуство, намо финансирати устоп постотном износ. Ова е уште една од мерките кои државите во нашето обкружување ги преуземаат за помош на семејствата со мали деца, но и за нивно одржување во местото на живеење. Предходно, Бугарија донесе одлука за бесплатно сгрижување во градинка за сите деца, чии родители ке се вратат од странство. Со овие мерки, државите директно влијаат на задржување на младите, го потикнуваат наталитетот и нудат едно повисоко ниво на институционална грижа за децата. Финансирањето на престојот на децата во градинка се каде е на товар на обштините, па прашањето е колку истокот има капацитет, ваква можност да обезбеди за нашите деца. Обштина Штип е основач на детските градинки, но истите зависат и од буџетот на Република на на државата. А ние како општина Штип обезбедуваме бесплатен престој на воградинка на дечињата од социјално загрозени семејства, бесплатен престој на дечињата на на самохрани родители и исто така бесплатен престој на ромските дечиња. Значи во тој сегмент општина Штип помага на многу семејства во градот. Во источниот регион има околу 13.000 дечиња од пре предуч училишна возраст, доку за сите нив се обезбеди бесплатна градинка. На месечни ниво, обштините тоа би ги чинело околу 315.000 евра.